Традиционално секоја година во општината Чешиново Облешево се одржува турнир во фудбал, кој го следат голем број љубители на фудбалот од општината и регионот. Оваа година Илинденските спортски игри Чешиново 2015 ќе се одржат по 43-ти пат. Традицијата е на нивна страна, па оттука интересот за учество на турнирот е мошне голем. Турнирот инаку е од регионален карактер и на него учествуваат фудбалските клубови од општината, како и соседните општини Кочани, Зрновци, Карбинци и Штип. Добиените информации од општина Чешиново Облешево зборуваат дека пријавувањето за учество на игрите е во тек. Фудбалските екипи тоа можат да го сторат секој работен ден во просториите на општината. Екипата на Бање како минатогодишен финалист ќе ги отвори игрите, а пријави пристигнуваат од десетина спортски клубови и друштва од регионот. Инаку сѐ уште важи поканата до сите заинтересирани фудбалски екипи да земат учество на турнирот во фудбал, кој ќе се одржи во период од 4 јули до 2 август. Работниот состанок на екипите и организаторот ќе се одржи на 28 јуни, недела, во 20 часот во просториите на општинската зграда во Чешиново. Во програмата на Илинденските спортски игри 2015 и оваа година е предвидено да се одржат турнири во шах и велосипедизам, со учество на поединци и екипи од општината и регионот.